Како водечка демократија во светот, САД ги поддржува државите кои што се борат за подобрување на владењето на законот и доброто владење. Ние потекнуваме и поголема отчетност за сите кои што има злопотребено јавната доверба. Борбата против корупцијата е отклучно важна за вашето присъединување кон Европската унија и НАТО, меѓутоа тоа пред се важно за било која држава да го да им помогне на својот народ. Демократите треба да се одзиваат на грижите на граѓаните и да се борат против лошите влијанија.